Почитувани, СДСМ се грижи за социјално ранливите сограѓани и со дополнителна финансиска подршка како дел од деветиот пакет на антикризни мерки. Во услови на продолжени ефекти од енергетската криза и изголемени трошоци, помагаме повеќе за надминување на потешкотиите. По 2000 денари месечно во наредните 5 месеци добиваат над 16.000 наши социјално ранливи сограѓани. Финансиска подршка по 2000 денари во наредните 5 месеци ќе добиваат корисниците на правото на надомест заради попреченост, правото посебен додаток, самохрани родители, приматели на гарантиран минимален приход. Тоа се вкупно 10.000 денари подршка во наредните 5 месеци. За оваа финансиска подршка нема потреба граѓаните да аплицираат, ќе ја добијат директно на сметките. За ученици од семејства со месечни примања до 50.000 денари, исто така обезбедивме финансиска подршка. По 1.800 денари месечно, во наредните 6 месеци, добиваат учениците од средни училишта или вкупно тоа се 10.800 денари по ученик. Учениците од основното образование добиваат по 1.200 денари месечно до крајот на школската година или вкупно тоа се 7.200 денари. Повеќе за сите и поголема подршка на учениците од ранливи семејства, грижа за нив и за нивната социјална сигурност. Благодарам.